Денеска беше разиграно на плоштад од Пела се одржа традиционалната матурска парада. Дали ја поставе новиот Гинисов рекорд? Ке зборувам со Тодор Миладинов од Центарот за уметност и култура на Скопје. Инаку, голем дел од учесниците, матурантите, денеска присуствуваа на оваа матурска парада и традиционално повеќето од нив беа женски, а не машки учесници. Најголем дел од нив рекоа дека ќе се запишат на некои од факултетите на кои што ќе изучуваат обштествени науки, како и дека не им требало многу време да ги совладаат чекорите. Предлагам да ја слушнеме анкетата. Колку време ти требаше да ги совладаш чекорите? Па, 20 на 30 минути толку, значи лесно, дека беше интересно и одма се научи. Денеска, само што дојдов веднаш ги совладав. Предходно имаш танцувано? Не. Значи, чекорите ги совладавме заедно со дружба, со леснотија, со игра и многу кратко време ни требаше. 45 минути еден школски час. Само толку вежбавме и испадна супер. За машките најверојатно или не им се играш или не знаат да играат, не знам тоа. За женските беше полесно најверојатно. Традиционално матурантите играа квадрил, но исто така и салса. Инаку покровител на настанот е и град Скопје. Градоначалникот на град Скопје Коце Трајановски им пожели на матурантите успех во понатамошното образование. Да ја чуеме изјавата. Символично, поврзувајќи се со матурантите од повеќе европски земји, преку музика, танц и дружење, вие, матурантите од средните училишта на градот Скопје, давате свој значаен придонес во една повисока заедничка цел, а тоа е поставувањето на нов Гинисов рекорд. Како што веќе кажав, зборувам со Тодор Миладинов, еден од организаторите на манифестацијата. Господине Миладинов, кажете ми, се постави ли нов Гинисов рекорд? За жал не се постави од многу причини, но тоа не е ни толку важно. Важно е дека матурантите денеска во 12 часот излегоа на плоштадот Пела, се дружеа, уживаа и се дружеа исто така со своите врсници уште во три града во Македонија, уште во Охрид и Јевделија, како и уште 75 града во Европа и во седум земји исто така од Европа. Што значи, целта на оваа манифестација, основна цел е дружењето и одбележувањето на нивниот последен ден од школувањето, средношколското школување. А кој се зема учество? Па во Скопје зема 20 средни училишта, зема учество, во Охрид 5 средни училишта, додека во Ѓевелија само едно училиште. Така да целокупната бројка беше преку 1000 матуранти кои излегоа точно на пладне. Истовремено го танцуваа, кој што рековте, оној квадрил или четворка преведена на нашки. Што е интересен танц, бидејќи е специјално кореографиран, туку е превземен од средновековието, за да им се покаже на матурантите, кои го танцуваат во редици, се разбира, за да на крај, како посебно доживување, ја изведува и салсата. А има ли потешкоти при подготовките и како подготовките тече? Па се разбира дека секогаш ние праќаме инструктори по училиштата, тие ги обучуваат матурантите. Навистина не најдовме на потешкоти, со радост ја прифаќаа таа наша идеја и односно традиција која веќе 9-та година поред се случува на овие наши простори. И се надаваме дека и понатака ќе остане. Така да, навистина беше уживање и она, како што го слушам, јас лично одам во тие училишта и моите инструктори исто така одат. Така да, атмосферата е навистина работна и истовремено и танцуваме, учиме и се забуваме на тие часови. А кога започна матурската парада да се одржува? Таа е веќе 15 години се одржува, додека кај нас се одржува 9 години поред. Пред малку и добро напоменавте, не би можела да се одржи ако при тоа градот Скопје не застане зад нејзи како главен покровител, а исто така и канцеларите на Европската унија исто така ни помага
не спонзорира. Така да матурантите ја добиваат она опрема, потребна опрема и излегуваат да танцуваат. Интересно да се напомене дека и тоа дека утринава покажуваше, нели, она времето што знаеме сите дека беше малку облачно, па малку дожливо и така натаму. Малку како организатори и се плашевме дека ќе имаме доволен број, но навистина матурантите излегоа на ова манифестација и како да со тоа се отвори небото и еве место имаме некое поубаво време и подобрување на истото.